Да ѕирнеме што е во 2094 година, го имаме колегата Маријан во Лајме од иднината. Гледате Лајме од иднината во северозападна бивша Република Македонија. Денеска сме 5.2.2094 година. Ова се вестите на денот. Протекоа шокантни фотографии на кои се гледа како гори рутерот на познатиот пејач Ламбе Алабаковски. Човекот просто го запали интернетот. Владината деловна вечера на која требаше да се дискутира за кризата со прехрамбените производи беше одложена. Се испостави дека Бојан Маричич го изел целото јадење. Денеска конечно беше пуштена во употреба пругата Скопје-Софија заедно со новиот експресен воз. Овој високо софистициран и технолошки супериорен воз е толку експресен што уште никој го нема видено. Исто како и пругата. Даниела Арсовска се разреши самата себе. Откако веќе не остана ниту еден директор во градот Скопје, при една вербална комуникација самата со себе, Арсовска си врачи отказ. Предлог законот за решение за енергетската криза не беше усвоен, нема струја за принтерот. По 180 години робија, конечно на слобода Миле Јанакиевски. А вечера имаме ексклузивно интервју токму со господинот Миле Јанакиевски. Така. Господине Јанакиевски, добра вечер. На почеток би сакал да ве прашам како го поминувате времето на слобода? Добра вечер. Па видете вака, јас не зборувам многу за себе. Знаете, сепак, нели, јас сум затворен тип. Да, да, тоа го знаеме секако, но споделете нешто, гледачите сигурно би сакале да знаат. Па ете, ќе пуштам некоја серија, ќе гледам. Ете, почнав пред некое време една серија. Ама изгледа џабе ја пуштив, пошто кај да, ете, ќе ме уапсат пак и така. Prison Break да не почнавте да ја гледате. Од кај ти па текна Prison? Кога сме кај Миле ми текна, во Будимпешта тамошниот премиер, господинот Никола Груевски, постави споменик во ваша чест, па како вие би го искоментирале сето тоа? Па огромна чест е, нели, че пуштат споменик. Тоа е уште еден доказ, нели, за мојата чесна и посветена, би рекол, макотрпна работа, да му служам на овој народ. Се извинувам. Господине Јанакиевски, уапсен сте заради сомнение за труење на фоки на островот Фиџи. Ајде со мене. Ама каков остров, каков Фиџи? Па вчера излегов од затвор. Не знам, јас тоа не пратам политика, слабо политика. Ама вчера излегов од затвор. Че Ајде со мене, ајде. Кога има магла, види, види ме. Ајде. Кога сон ќе падне. Тоа беше Миле Јанакиевски, а вие гледавте Лајме од иднината. Ви посакувам среќно минато и пријатна сегашност.